Кој прв ќе стигне до бројката од 61 пратеник за да ја формира новата влада? Заев веќе остварил средби, а разговори околу владино мнозинство најавува и Мицковски. Председиштето на СДСМ е Андријана Лазова. Андријана, со кого се сретнал Заев и има ли детали за некаков договор? Тања, според денешните информации, лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска се сретнал со лидерот на ДУИ Али Ахмети, со лидерот на Алијанса за албанците и на Алтернатива Африм Гаши. Од партијата само кратко информираат дека се уште нема некој прогрес, односно кога ќе има прогрес за некаков договор меѓу партиите, тие ќе не информираат. Она што е познато од вчера е дека веќе е договорена соработка помеѓу СДСМ и ДПА на Мендух Тачи, што значи дека Мендух Тачи како пратеник ќе соработува со Заев во иднина за во собранието и секако ќе биде дел од идната влада. Во меѓувреме и од ВМРО-ДПМН е велат дека почнуваат со преговорите со партиите, но за сега не откриваат дали Мицковски има остварено некоја средба со лидерите на другите партии или сепак ќе остави за наредните денови. Сите детали околу денешните преговори на партиите ги има колешката Јулијана Николовска. Лидерот на СДСМ Зоран Заев веќе имал серија средби со лидерите на политичките партии од албанскиот блок. Како што брифираат од Бихачка, Заев веќе остварил средби со лидерот на ДУИ Ахмети, со председателот на Алијанса за албанците Села и со председателот на Алтернатива Африм Гаши. Се сретнали со Мендух Тачи, со кого уште вчера е договорена соработка за формирање влада. Но ниту една од партиите не откриваат повеќе информации за текот на средбите, за што точно се разговарало и дали нешто е веќе начално договорено. Веќе течат разговори врз основа на принципи со преседатели на политичките партии, со работни групи, членови на раководствата на партиите за нов 4-годишен полмандат на стабилно мнозинство во парламентот и формирање посветена влада, велат од СДСМ и додаваат дека кога ќе има напредок во разговорите, ќе информираат за тоа. Средби со партиските лидери во текот на следните денови најавува и преседателот на ВМРО-ДПМН Мицковски, но и тој засега не открива повеќе детали за тоа со кого има договорено состанок. ВМРО-ДПМН е политичка партија која што ќе се обиде во периодот кој што следува да обезбеди парламентарно мнозинство, односно поддршка од 61 пратеник во рамките на парламентот и да го формира идниот владин кабинет. Се разбира, како што тоа го кажа во минатото, не по било која цена, зачувајќи ги принципите и достоинството, програмските определби и начела кои што партијата излези ги презентираше на веќе завршените предвремени парламентарни избори. Но и додека течат преговорите, се чини дека предизборната кавга меѓу Заев и Ахмети се уште не се смирува. Лидерот на социјалдемократите вчера му порача на првиот човек на интегративците дека со 15 пратеници не се доаѓа до премиерската функција. Никој пат не сме имале проблем како Социјалдемократскиот сојуз за определбата на било кој кандидат за било која функција во државата, но секако треба да се има и бројки за премиер. Со 15 пратеници премиер не се добива. За Ахмети експресно да му одговори преку весникот Коха дека и 46 пратеници не се гаранција за премиерската позиција. Ние внимателно ги анализираме ситуациите. Нема да брзаме. Секој чекор што ќе го преземеме, ќе го направиме во интерес и во корист на државата, мирот и стабилноста и унапредувањето на поголемите процеси како што се Охридскиот договор, вклучувајќи го и премиерот. Партиите имаат рок од 10 дена да договорат мнозинство од најмалку 61 пратеник за да се добие мандатот за формирање влада од председателот на државата. Андријана, денеска се отворија дилеми околу конститутивната седница и роковите до кога председателот ќе треба да го додели мандатот. Председателот нема да ги кани партиите, туку ќе чека иницијатива од нив. Што велат од кабинетот на шефот на државата?
кампања за овие прашања побаравме одговори од кабинетот на Пендаровски, од таму се децидни дека од денеска веќе започнуваат да течат роковите во однос на доделување на мандат, на мандатот за формирање на влада, со оглед на тоа што вчера се одржа и конститутивната седница. Тие од таму велат дека праксата покажува, оти штом се изберат, се верификуваат мандатите на новите пратеници, веќе може да почне да тече овој рокот 10 дена за доделување на мандатот. Согласно Уставот, рокот за доделување на мандатот е 10 дена од конституирање на Собранието и со верификација на мандатите на пратениците се смета дека Собранието е конституирано. Кабинетот на председателот го очекува дописот од Тала Џафери со кој ќе го констатира истото, но без разлика на дописот, согласно Уставот, роковите за доделување на мандатот течат од денеска. Ова е одговорот кој што го добивме од кабинетот на председателот. Во меѓувреме, спомена и ти, се појави едни правни дилеми меѓу правните експерти, дали Собранието се смета за конституирано по верификација на мандатите на пратениците или пак треба да се почека за избор на председателот на Собранието и Комисијата за избор и именувања, па потоа да почне да тече тој рок од 10 дена. Побаравме одговори од неколку правници. Универзитетскиот професор Борче Давидковски се сложува со овој став дека со верификација на мандатите веќе започнува да тече рокот од 10 дена. Да чуеме дел од оваа изјава. Уставот е јасен. Мислам, од точката кога е, во таа смисла треба да се толкува, а не од завршувањето на конститутивната седница, целата седница. Впрочем, парламентот е у заседание. Која ќе се заврши точката, тогаш ќе се тоа се објавува и од тогаш течат роковите. Парламентот е конституиран. Тоа е битно. А дали избран председател или не, тоа е ирелевантно. Важно, парламентот еве од денеска работи со полна правна сила, така што имаме верификувани мандати, така што пратениците, предпоставувам дека веќе и можат да идат евентуално да се закажуваат седници и така натака. Тања, во однос на изборите и формирањето на новата влада, за крај само ќе додадам дека пристигна информација од агенцијата ИНА, која што вели дека добили информација од американската амбасада дека се заинтересирани Македонија што поскоро да има нова влада која што ќе се справува во иднина со предизвиците кои што ги носи коронавирусот, а додава дека е важно да се работи на спроведување на реформи поврзани со владење на правото и корупцијата. Секако останува на наредните денови да видиме што ќе се случува во однос на тоа, дали некои од партиите ќе оствари договор за формирање на коалиција и секако на нова влада. Тања? Андријана Лазова за сите случувања околу формирањето на новата влада.